Со едно застанување ќе се преминува границата кон Косово. Системот One Stop Shop на граничниот премин Блаце функционира од денеска. Ова значи дека сите гранични формалности ќе се завршуваат на едно место, односно една пасошка контрола, што ќе значи помалку чекање на граница, а податоците ќе се разменуваат во реално време преку современ технолошки систем. Отпочнувањето со работа на заедничкиот премин со Косово ќе значи побрз транзит на стока и патници. Ова ја зајакнува меѓусебната соработка помеѓу двете држави. Ќе значи подобра систематизација и координација, засилена борба против криминалот, а секако ќе придонесе и за економскиот раст и трговската размена. Пораките од двете држави на официјалното пуштање во употреба на системот беа дека со ваквиот потек се зацврстуваат односите помеѓу двете земји, а на овој начин границата станува мост. Границата не мора да биде зид. Границата може и треба да биде наш заеднички мост. Мост кој поврзува луѓе, идеи, можности. Мост преку кој се зборува за доверба, соработка, економска размена, развој на културата и туризмот. Мост што ќе го преминат милиони граѓани, но и милиони надежи и милиони планови. Подразбира резултат на блиска институционална соработка изразен преку заедничките состаноци и средби меѓу нашите влади. Овие состаноци имаат создаден конкретен простор за координација и значајни и важни договори, како договорот од ноември во Приштина за спроведување на протоколот. Воспоставувањето на заедничкиот систем е резултат на договорот помеѓу двете влади и протоколот што го уредува начинот на гранични и царински контроли. Со ваквиот начин на работа се зајакнува и борбата против криминалот. Ова е едно ново поглавје на поврзаност, порачаа косовските и македонските министри. Целта е јасна: побрзо, поедноставно и побезбедно преминување на границата. За патниците тоа значи една проверка наместо две, пократко чекање и подобро искуство, а за службите поефикасна работа, подобра координација и посилна борба против незаконските активности. Полициските службеници во нашата заедничка точка во граничниот премин преку интегрирано работење, освен што ќе спроведат заеднички договор, ќе бидат фокусирани и на меѓуграничната обезбедност. Во овој дух, ние всушност го правиме следниот чекор кон реализација на концептот Европа без граници. И ова максима важи не само за физичките граници кои ги делат балканските земји, туку и за менталните граници кои ја делат соработката од предрасудите, соседството од стравот, развојот од изолацијата. Инаку, граничниот премин Блаца е еден од најфреквентните во државава и годишно го користат над 4 милиони патници.